Денес нема да се работи. Ќе празнуваме, да запееме. Да се подсетиме на денот на револуцијата. Песна! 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 Ой! Da pejeme, gospodine majore. Da pejeme. Samo čija pesna? Vašata? Ili našata? Измама. Срамно предавство. Македонија потешко ке се ослободи од Сарафов, отколку од империјата. Тоа е предавство. Значи, востанието прво треба да се сврти кон предавниците, а потоа кон империјата. Сами! Ако треба да умреме, сами ке се избереме иначе. Разум, разум, разум! Разумот е само лушпа. Друго е животот. 8 години ми скокаа стаорци в лице во мрачната келија во Персија. И сега смртта ми се да многу поубава од сето тоа. Ниједна цел не може да биде поголема од човекот! Атентат. Нашата работа сега е да го подготвиме народот за великата акција, што ќе ни ја донесе слободата. Народот може да избуне. Јете ти пак, предвреме востание. А неуспешно востание, тоа е желбата на врховистите. Против кој исто така се бориме. Верес. И речено, Отецот наш небесен во своето сонце ги грее и добрите, и лошите. Лопико, сед. Кој ја постави за судија да им судите на луѓето? Зараза. Сите сме еднакви пред Бога. Кој ќе ја запре омразата и зависта? И кој ќе ја запре таа непрестана борба? И ги уситите и гладните, голите и убоведите. Како се викаш? Цвета. Младо име. Пролетно. А жегава ке те свеме? Учени сме. Подбитка. Учени сме. На жетва се раѓаме. Знам каде се раѓате. И знам кој каде треба да живее. Цвета. Навистина пролетно име. Си ја продаваш верата. Сонив си. Ќе го запаметам тоа. Не плаши се, јас сум. Синане, некој и во дремката ме прогонува. Неизвестноста е тоа. А убиениот нема браќа. Сум чул, има во Битола или во Солун. Туку така не се убива. Тогаш не се мисли. Заборави, тури пепел. Не можам. Само да ја потпрам главата е некои лоши соништа ме измачуваат. Мора од патот. Уште колку пат остана? Близко е. Наближуваме. Уште ден-два кон исток. Ке си одиме, синане. Оти не се радуваш. Ке си одиме. Синане, оти не се радуваш. Си немел среќа да живееш со својот убиец, како со свој пријател. Ти го уби брат ми, јас тебе. Сум дал збор. Да не моравме да се враќаме, ќе го погазев зборот. Омразата како и досега,
ке ја заменевме со пријателство. И така на обајцата ке ни беше полесно страдањето. Малика! Ne, so pesni rado se ne mre, ne. So pesni rado se mre. Ajde. Ajde. So pesni rado se mre. Ajde, ne je važno, ne je važno. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Zajedno. Tri, ajde. Izdego me, mi smeli partizani, na da zna goce, zna me to se ve. Po gori polja i na sitne strani, so poči kropna. Borba! Daj mi ti mene, doktor, daj mi učitel. Mene ne mi treba politički sekretar da mi kaže što bilo politički pravilno ili nepravilno. Ja znam što je to revolucija. I moja ta krv je otrujena od mene. Razberete! Ke mi je zem od planinata! Ja sakav da je sočuvam planinata za vas. Вие изгледа уживате да копате по туѓи рани. За се сум виновен само јас. Зошто ете што го завршите ова глупаво? Кој, што и зошто? Стрелајте ме! Обесете ме! Тукам на вашите бранители и обвинители! Тој човек кога умираше, 6 месеца врзан за раци и нозе, и многу просто едноставно, на крајот, само им кажа, не сакам никој. Македонија. Turunđe, strašen
Земи ги очиве, мојве две остри саби. Нанижи ги, како два златни синџира околу твоите бели гради. Земи ја устава, од неја вода да пиеш. Не сум ти јас, Толунџе, ниту сум Гулебој вода. Јас сум си самиот. Самиот Аристо Беломорски, роден во време, опасно време, комунистичко. Дај ми ја пушката да се одам планина. Там да си најдам дружина. Дружина, одбор, јунаци, дружба да дружам, бој да се бијам со тие крети душмани. За тебе, за тебе, татковино. Нека биде убаво кога ја пеам последната песна. Нека биде ден. Нам никогаш не недостига разум. Нам ни недостига лудост. Оставете ме сам со својата лудост. С Богом!